Постојат сериозни индиции дека јавното претпријатие Македонски шуми е вмешано во криминал со продажба на црно на огревно дрво, обвинува Општинската организација на СДСМ. Опозицијата со став дека е недозволиво граѓаните кои пред повеќе од половина година уплатиле сѐ уште да ги немаат добиено дрвата за огрев. Ваквата состојба е недозволива, велат од СДСМ, а грејната сезона веќе е започната. Јавното претпријатие Македонски шуми, подружница Бабуна Велес, не им носи дрва на граѓаните на Велес. Каде се дрвата што граѓаните на Велес ги имаат платено уште пред осум месеци? Реакциите на јавноста за недостаток на дрва и во другите градови низ Македонија отвараат сериозни индиции дека јавното претпријатие Македонски шуми е вмешано во криминал со продажба на огревно дрво на црно на штета на граѓаните. Од СДСМ прашуваат кога јавното претпријатие Македонски шуми, подружница Бабуна ќе го испорача платеното огревно дрво до домовите на велешани. Сомнително е, велат социјалдемократите, секоја година да се повторува истото и граѓаните со месеци да ги чекаат своите дрва. 15 октомври е веќе утре, а дрвата да не му се дадени. Значи, сепак е тоа прекршување, за тоа треба некој да сноси одговорност и не може секоја година истото да се повторува. Во ред е некогаш да се направи грешка, еднаш до два пати, но секоја година континуирано вие да ги лажете граѓаните кои што си ги платиле дрвата и да ве молат за она што веќе го имаат платено, да не можат да го добијат, мислам дека не е човечки воопшто. Од Македонски шуми, подружница Бабуна пак со став дека СДСМ продолжува да пласира невистини и со тоа да ја манипулира велешката јавност. Велат дека доцнењето се јавело овие денови во испораката на дрво поради објективни причини, односно поради направена блокада на локалниот пат. Секојдневно во складовите на Шумското стопанство Бабуна Велес тврдат дека се врши испорака од 150 до 200 метри кубни дрва со камиони. Во следната недела пак информираат дека ќе пристигне и воз со поголема количина на дрва. Како јавно претпријатие, одговорно истакнуваме дека сите граѓани платените дрва ќе можат да ги подигнат во наредните денови, стои во писмената реакција од Шумското стопанство Бабуна.